Колку бе? 7,2 милиони евра им скратиле на студентски стандард, значи ќе се намалуваат студентите за студентски домови, за јадење, за стипендии, за превоз. Значи ние збориме од лани ова време дека пари не им се исплаќаат субвенции на земјоделци, на странски, на домашни инвеститори, не се враќа ДДВ, што немаат. А за две години се задолжија од било кој што се задолжил претходно у 4, 5, 6, 7 години. Они за две. Значи, ја не знам кој проект се прави, кај се прават проекти. Ја летоска, дали беше рамката што ја добивме од Британија? 7 милиарди евра. Гордана Димитриевска Кочовска кажа дека почнале преговори со неколку банки. Кај се информациите, со која банка се договориле? Нема бе, нема, нема, паднато па, вода е. Ние веќе прашање и дали ќе имаме од каде да се задолжиме, затоа што секој нормален кредитор те гледа у каква финансиска состојба. Да, ама јас друго сам ти кажам. Значи, ние немаме капацитет више за ништо. Знаеш колку има земено од Црна Гора кредит од Ексим банка? У 2007 Црна Гора има задолжување од 120% од GDP. И у 2007 зема кредит од Ексим банка 3 милиарди евра. Немаш проблем ти да најдеш пари, брат. Они мораат цело крајбрежје да го продадат на русите за да може да ги вратат тие кредити. Така е, само ние, тоа значи дека ние ќе продадеме природните богатства, а тогаш више немаш држава. Тоа сакам да ти го кажам. Немаш држава. Тоа сам ти го кажам. Значи, он ќе зима кредити, ќе ги најде ако треба и од Кина, и од Саудиска Арабија, и од Обединетите Арапски Емирати, ќе најде кредити, ќе си ја исфинансира власта. И од тие кредити што ќе ги земе парите, пак ќе ги врти преку тендери, ќе си ги става у џеп, ќе не испозадужи и на крајот ќе дојде Ексим банка и ти рече: „Види, должиш толку пари.“ И што убаво ти е ова езерово, што Да, види што убаво. Вруток што ти е убав изворот за вода. Тоа ќе му направи. Тоа така е. И на нас ќе не направи проблем, ама ќе си има и он проблем.